Жените учествуваат во процес на грушење, односно чистење на пиперката од нечистоти и шишки. Мажите пак чистата пипер ја толчат во дрвено кутле, се до моментот кога ќе се добие ситно толчена црвена буковска пипер. Црвената пиперка која се суши и ситно се меле до крајен продукт црвена буковска пипер, како зачин е широко распространет и е неопходна состојка на секоја трпеза. Во својот најсветол период Буково имало 5000 жители со училиште во кое учеле над 600 ученици. Во Кралска Југославија Буково било општина и било посетено од југословенскиот крал Александар Караджорджевич како најуредено село во тогашна Југославија. Денес во селото има околу 800 постојани жители. Во непосредна близина на селото се наоѓа археолошкото наоѓалиште на античкиот град Хераклеа, основан од Филип II Македонски. Предпоставка е дека Буково било населено од избеганите жители од античкиот град Хераклеа по неговиот земјотрес, по кое и територијата на тој град станала собственост на селото Буково. Со векови стара традиција е прославата на празникот Лазара, една недела пред Великден. Девојчиња облечени во селска народна носија, по 4 во групи, одат од куќа до куќа и пеат традиционални лазарски песни. Позла, тени кораб е напозла, тени кораб е мајка му, простум стоеше мајка му, простум стоеше инако, работ велеше инако, работ велеше кораб е, браќа кораб е, кораб е. Селото изобилува со извори на бистра планинска вода. Низ селото течат две реки, а има и голем број на селски чешми и извори. Убаво уреден парк, место за малку одмор под ладовината на густите дрва. Парк во кој има повеќе клупи и одмаралишта, место на кое се собираат како помладите, така и постарите жители од селото, да се видат и да си помлабетат. Црквата Свети Димитрий е главна селска црква, сместена во центарот на селото, изградена при крајот на 19. век. Трикорабна базилика со камбанарија од западната страна, со грижливо уреден двор, со многу зеленило околу самата црква. Во првата половина на 20. век, поголем дел од населението заминува на печалба во европските и прекуокеанските земји. Најбројни на едно место се селениците од Буково во Рочестер, каде имаат изградено и собствена црква, па поради тоа градот популарно меѓу буковци се вика Буково Сити. Над селото, лоциран во прекрасна и живописна природа, се наоѓа средновековниот манастир Свето Преображение, познат како Буковски манастир. Манастирот сведочи за духовното и културно минато на Буково.
возобновен е во 1837 година на темели на постара црква. Според најдените документи и артефакти, се мисли дека манастирот е многу стар и се спомнува во записи од 16. и 17. век. Старите манастирски конаци биле изградени југозападно од црквата и истите се неодамна обновени. Поради близината на манастирот со Битола, чистиот воздух, планинската вода и живописната природа, манастирот денес е една од најпосетуваните локации за излет во близина на Битола. Стари традиционални автентични куќи во барокен стил, какви што има само на Широк Сокак, историската поврзаност со Хераклеа, прославата на Лазара, црвената буковска пипер, прекрасната и живописна природа, како и бистрите планински потоци, се навистина доволна причина да го посетите и да уживате во убавините на прекрасното градско битолско село Буково. Get out.
крайните минути да ги искористиме со мојот коментар на неделата. Македонија е нашата молитва во која треба да веруваме. Таа е нашата икона, нашата Божица, која нам ни дава сила. Ако велиме дека очите се првите на човекот што трујат, што се испиват кога ќе умре самиот човек, зашто се затворени за лага, а срцето е последно кое труе, затоа не треба се што слушаме да веруваме, треба макар половина да веруваме од она што го гледаме, зашто другата половина е она што околу себе не е како што гледаме. Таквите кои произведуваат лаги во случај злочинците на македонството не знаат друго од она што го имат во нивната срж и да изигруваат големи пријатели. Зборувам за западните сили. Македонците конечно разбраа што е добро, а што е лошо. Кој е наш пријател, а кој не. Зашто видоа дека тие злочинци едно кажуваат, а друго прават. Исто како што морската вода, кога ја гледаме сина или зелена, но кога ќе земеме вода во нашите раце, не е баш така. Нашите умови веќе се избистрени. Она што се шпекулира, наводно дека на 21 јуни ќе сме добиеле зелено светло за да аплицираме како членка на така наречената Европска Унија, како прво не верувам, но и да биде така, пак нема да верувам, зашто такви апликации имаме веќе пополнето или напишано повеќе од десетина пати. Така да Европската Унија веќе е засрамена, или барем така се прави дека е засрамена, од сето она што го прави врз Македонија и од немај каде можно е да ни го дадат тој формулар да го пополниме, а додека се дојде пак да бидеме дел од таа така наречена Европска Унија, до тогаш 100% ќе се растори таа Европска Унија. А ние како ќе бидеме, ќе се работи како ракот. Тие одат напред, а ние назад. Така да нам не ни треба Европската Унија, како што не ни треба нити НАТО, зашто тие нас не користат, а ние само молчиме. Зошто да дозволиме една Европска Унија да ни води рачун во нашата земја, да ни кажува што и како да правиме, или зошто на НАТО да им даваме 250 или 300 милиони долари за то, зашто ќе сме биле и сне земја членка на НАТО, а истовремено и ни користат наши војници, а тие си користат за нивни цели, а за помош наша ништо нема. Па мислам дека доволно македонците се паметни за да прават што треба. Затоа побрзо треба да се исвари од владата Муртинецот Зоран Заев со сите негови поданици. Вчерашниот протест пак повторно го потврди незадоволството на народот од страна на криминалната влада на Заев. Народот ги повтори истите барања: слобода за затворениците од 27 април, поништување на сите договори и тирански платформи, враќање на уставот со референдумот од 91 година, распуштање на собранието како и предвремени парламентарни избори. Ова е борба за правда и слобода, борба за победа на Македонија и македонците. Христијан пак Мицковски изјави: народот е на ивица на трпение, зашто тој народ го изгуби трпението према Заевата влада. Нека Зоран Заев не си игра, зашто ако вака продолжи работата, ќе се радикализира. Гласно, заедно, сплотени, силно за Македонија и за слобода и правда. Слобода за Македонија, рече Христијан Мицковски. Тоа го потврди една од мајките од затворените од 27 април, на кој ипак синот, кој е во затворот во Скопје, ја будри својата мајка да биде секогаш силна и храбра. Добро вечер, Македонио! Добро вечер, брајче и сестри! Со голема благодарност што се прихвативте да дојдите и да ги поддржите нашите терористи, така наречени. Не може уставобранител и бранител да биде терорист. Терорист без оружје не бива, терорист без убиство не бива. Ви благодарам на сите и ве молам поново да се собереме, се док не ги ослободиме нашите така наречени од корумпираната и терористичка влада, дека нашите деца се терористи. Тие се македонци.